ти, Господу, за исповест болестите во сила семена, да се слави Неговото страшно и преславно име, на Отца и Сина и Светија Дух, сега и секогаш и во вечни векови. О свет Нектарие, по Богу да Долу, долу. Прими го чудот на православната вера и исповедувањето на луѓето за Христовото име, кој денес се собра во храмот од Божјата благодат која живее во тебе. Веста достигнува до земјата македонска дека ти, голем меѓу светиите, Божји угодник, се јавуваш на сите страни на светот на оние кои го призиваат Твоето име и дека на болните од рак им даруваш исцеление. Слушнавме за иерејот Нектарија, кој подигнува храм во Твое име со големи маки, бидејќи боледуваше од рак на градите и секој ден крв му истекуваше од раните и тој многу страдаше, но не го оставаше светото дело. А ти, многомилостив светителу, одеднаш се симна од небото и пред него се појави во храмот. Тој пак за тебе, мислејќи дека си се обрати еден од смртните, од тебе побара да се помолиш и рече: „Многу сум болен, но сакам да подигнам свет храм, само еднаш во него да отслужам света литургија, заедно со парохијаните, а потоа и да умрам, бидејќи не се плашам од смртта.“ А ти, оче, иако беше бестелесен, своето лице со солзи го ороси и прегрнувајќи го страдалникот си го целувал и си рекол: „Не тагувај, чедо мое, бидејќи бргу ќе оздравиш, зашто се искушувам со болеста. И сите ќе дознаат за ова чудо.“ Овој пак, исцелувајќи се, разбра со кого зборува, но ти дотогаш стана невидлив. О голем Христов угоднику Нектарие, тој храм денес е довршен и твоите чудеса се умножија како морето. Ние сфативме дека молитвите на праведникот треба да бидат поддржани од нашата усилба за Божјата служба и со решеноста да умреме заради Христа, за да оздравиме. Оче праведен, те молат твоите болни чеда со нас да се исполни Божјата волја, добра, угодна и совршена, бидејќи Бог не ја сака смртта на грешникот, туку грешникот да се обрати и да биде жив. Ти пак, пророку на Божјата волја, исцели не со своето благодатно јавување, да биде голем Бог на небесата и на земјата во сите векови. Амин. Амин. Мајка на светиот славен и сехвален, на светите славни сехвални апостоли, на светиот Јован пророк, претеча Крстител Господен, на светите велики раци, учители на Црквата Божја, Василий Велики, Григорий Богослов, Григорий Ниски, Јован Златоуст, Кипријан Картагенски, Иринеј Лионски, Игнатије Богоносец, Атанасий, Кирил Александриски, Николај Миликиски чудотворец, Спиридон чудотворец, светите равноапостолни славјански просветители, учители Кирил и Методий, нивните свети ученици Климент и Наум Охридските чудотворци, Сава, Горас и Ангелари, по молитвите на преподобните и богоносни отци наши Максим Исповедни, Симон Нов Богослов, Јован Дамаскин, Никола Кавасила, Симон Солунски, по молитвите на сите македонски светители, по молитвите на свети Порфирије Кавсокаливитски, свети Пајсий Светогорец, свети Јустин Келиски, свети Нектари Битолски, свети Николај Жички и Охридски, свети Ионикий Ракотински, свети Гаврил епископ Велички, свети Давид Еврейски, свети Јаков Цаликис, свети Никифор Лепрозниот, свети Јован Руски, светиот свештеномаченик Кипријан Слепчевски, соборот на светите битолски маченици, соборот на светите пречистански маченици, руските и романски новомаченици, пострадани во времето на безбожниот комунистички прогон, по молитвите на новомачениците пострадани во турското ропство, по молитвите на светите праведни богоносни отци Јоаким и Ана и на светиот Нектари Егински, Пентаполски чудотворец, и на светиот Григорий Палама, чиј што спомен денес го празнуваме, и на сите свети, да не спаси и помилува како Бог кој што е вистина добар и човеколюбив. Амин. Помоли молитвите на светите отци наши. Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуј не и спаси не грешните. Амин. Свети Нектари Егински нека не помага сите, нека ги исцелува сите болни, нека се моли за мир меѓу рускиот и украинскиот православен народ, да ги избави од војна братоубиствена. Амин.